Во ресторан Грација денеска се одржа втората сесија во рамките на програмата Регионални форуми во заедницата во Североисточниот Плански регион. Првиот дел од сесијата се однесуваше на презентација и избор на концепти поврзани со избраните приоритетни области за кои ќе се аплицира за средства кои се одобрени по грантова шема, финансирана од Швајцарската агенција и Министерството за локална самоуправа во износ од околу 300.000 евра. Од пристигнатите 4 концепти ќе бидат приоритизирани 3, информира раководителот на Центарот за развој на Североисточниот Плански регион, Младен Протиќ. Според Протиќ, 2 концепта се од областта на заштитата на животната средина. Едниот за реконструкција на делот противпожарниот дом и набавка на опрема во Куманово, вториот е за реконструкција на противпожарниот дом во општина Старо Нагоричане, третиот концепт е изградба на нов адреналински парк во општина Крива Паланка и последниот е модернизирана верзија за иновативни проекти за канцеларии во кои ќе се дружат младите во Кратово. Вториот дел од форумската сесија ќе биде исто така приоритизација на проекти по програмите за регионален развој на Бирото за регионален развој за 2022 и 2023 година. Таму средствата се околу милиони на 100.000 евра, милиони 100.000 евра. Пристигнати се 6 концепта, исто така и тие ќе бидат приоритизирани и разгледани од практично членовите на форумот денес и се надеваме дека ќе имаме успешна и плодна работа и дека ќе ги аплицираме овие проекти и се надеваме да ќе ги добиеме. За Бирото за регионален развој исто така во две области имаме живота средина и туризам. Предлозите се Липково е во село Мотече изградба на улица 2 и 3 или 3 и 4 ми се чини. За општина Куманово на набавка на багер скип за општина за јавно предпријатие Водовод и набавка на дел од полуподземни контејнери. Општина Старо Нагоричане реконструкција на делот пат во село Коинце. Општина Кратово сака да регенерира градските пешачки патики и набавка на еден скип. Општина Ранковце има идеја за реконструкција на делот канализациона мрежа во село Любинци. Избраните 3 концепти ќе одат во следната фаза, односно ќе бидат разгледани од Советот на регионите, истакна модераторот на регионалниот форум Гонца Јаковлеска. Граните на регионот денеска треба да приоритизираат вкупно 3, кои што потоа ќе одат во следната фаза, ќе ги разгледа Советот на регионот, ќе бидат доработени и ќе се направат од нив предлог проекти. Еден од нив ќе ги добие финансиите, односно ќе биде имплементиран како проект со оваа грантова шема. Освен што се важни проблемите, исто така е многу важен процесот низ кој што се стигнува до овие проблеми. Граѓаните на нашата држава треба да бидат подготвени и да си го бараат правото да учествуваат во носењето на одлуки, без разлика дали станува збор за локално ниво, регионално ниво или национално ниво. Се очекува предлог проектот кој ќе биде финансиран да биде избран во јуни месец, а реализацијата да започне во последниот квартал од годинава. Рокот за завршување на проектот е во 2024 година.